голем наплив на пациенти во детскиот одел во Струга. Само на новогодишната ноќ на преглед биле примени околу 500 деца. Напливот продолжил и потоа, за време на Божиќ, со над 100 прегледи на ден. Децата главно се со вирусни инфекции, проблеми со дишењето и настинка. Најактуелни се вирусите, меѓутоа и оние стари инфекции, значи сега овој респираторен синцицијален вирус, посебно ги напаѓа малите доенчина, одма слегува долу на Белодровје, прајд бронхопневмонија и така да тие мора да се хоспитализираат. Како што е веќе познато, во Струга има само 5 педиатри специјалисти кои ги лекуваат децата од целиот регион на Охрид, Струга, Дебар и Преспа. Детскиот одел во Охрид повеќе од една година работи само како дневна клиника поради недостигот од педиатри. Лекарите од Струга се жалат дека се преоптоварени со работа, а од друга страна родителите се жалат дека патуваат до Струга и чекаат за преглед. Бараат надлежните да најдат решение. Ние работи две смени, меѓутоа ноќните смени не ги покриват, немаат кадар. Ние и луѓето ги сваќаат, значи немаат кадар. Не може двајца педиатри се во Охрид да држат нон-стоп дежурство. Последното соопштение од Министерството за здравство е дека решавањето на проблемот е во тек и дека наскоро во болницата во Охрид ќе почнат со работа двајца лекари-педиатри.